Денеска сте во Ванчо Прке, имате активности со најмалите, да ни кажете за каква активност станува збор. Повод недела на хигиенизацијата за унапредување на здравјето, сакаме да одржиме кратко предавање на најмладите за хигиенските навики, зошто е битно да одржуваме хигиена, што е хигиената и превенција. Значи, превенцијата е најдобро, по-добро да се пречиме отколку да лечиме. Во нашето училиште ќе се одржи едно предавање, кој е многу значаен фактор во ова COVID пандемија. И сите ученици правилно да си ја одржуваат личната хигиена и во училиштето, и во домот, и надвор училиштето. Значи, секаде каде што се наоѓаат, хигиената е многу битен фактор во овие моменти на пандемија. Зошто треба да ги миеме рачињата, како правилно да користиме маска и се што е потребно. Да одржувате правилно хигиена. Ние, како представници на Црвен Крст, посебно внимание обраќаме на некои работи, како ова е недела на хигиенизација, затоа сакаме да посветиме внимание, бидејќи од најмали случаи на хигиенските работи. Сигурно наставничките веќе ви имаат зборувано за тоа. Така? Да! Мислите, зошто треба да миеме секој пат раце? Затоа што ручек треба да нашите раце да се измени и да се чисти. Браво, па вие веќе се знаете. Сега само малку да повториме. Ние зборуваме за хигиена, значи како гранка од медицината, која што се потрудиме и немака да ви објаснам. Со хигиената ние сакаме да спречиме заболување, да не дојде до некој да ви покажеме како да го зачуваме здравјето и сакаме да ви покажеме дека хигиенските навики ги можеме да зачуваме и сега ќе бидеме понатаму. Тоа што е битно тоа. Треба да се научиме за хигиена, за основна хигиена. Значи, за да се зачуваме од болести, така? Да. Друго, што мислите? Да го зачуваме здравјето. Каже на кој начин ги миеме рачињата правилно. Училиште, прво кога ќе влеземе, треба да ги измиеме рачињата со вода и со сапун. Секој пат кога се играме надвор со другарчињата и кога ќе влеземе, секој пат треба да ги измиеме рачињата со вода и со сапун. Секој пат кога одиме во тоалет, после тоа обавезно да се измијат рачињата со вода и со сапун. Веќе на тој начин ние се заштитуваме себе си и заштитуваме и другите од семејството. Освен мијање на рачиње, што и друго подразбираме под хигиена? Што мислите? Бањање? Мијаме редовно завите. Завите, така. Редовно завите да ги мијаме после секоје јадење. Друго? Да, наутро да го мијаме лицето. Да се бањаме. Така? Колку пати треба?
чисто дома, така? Да! Отпадъците кай трябва да ги фърламе? Отпадъците! Браво! Дома да внимаваме? Да! Кой ке ми каже какво трябва да внимаваме дома? Да не видя, че стаде? Минимум 2 метра, да не бидеме в голема група. Така?